На 2 април синдикатот излегува на протести поради минималната плата. Најави денеска на прес претседателот на Сојузот на синдикати на Македонија Слободан Трендафилов. Претседателството на ССМ што туку заврши својата седница на која донесе одлука дека Сојузот на синдикатите на Македонија излегува на улица на 2 април, онака како што ветивме пред еден месец. Часот кога ќе започне јавната седница на органите и телата на Сојузот на синдикатите на Македонија, вклучително и синдикатите здружени во ССМ, е 12:05 минути, имајќи во предвид дека 5 до 12 одамна помина, а 12 часот помина тогаш кога владата одлучи еднострано да усвојува информација и со информација да утврдува износ на минимална плата на штета на работниците во Македонија, не прифаќајќи ги нивните предлози за утврдување на висината на износот на минималната плата. Една од останатите главни причини за оваа синдикална одлука е Дополнително, до сега, ниту со поголемиот дел од гранските синдикати здружени во ССМ не се преговара, не се разговара за висините на платите на вработените во јавниот сектор, онака како што е предвидено во општиот колективен договор, а тоа е да добиеме функционерски плати, просечна плата по коефициент на сложеност или зголемување на платите на вработените во јавниот сектор за 12,6% во нето или 12,9% во бруто. Сепак, не е се така црно, посочи Трендафилов. Не е се така црно. Денеска започна со работа Комисијата за утврдување на репрезентативност и тоа што можам да го споделам пред целокупната јавност е дека само Сојузот на синдикатите на Македонија бара утврдување на репрезентативност на ниво на територија, со што ќе се овозможи негово учество во Економско-социјалниот совет, како и во Комисијата за утврдување за репрезентативност, како и во другите трипартитни социјални партнерства, органи и тела на државата. Се очекува сето ова да заврши во првата половина од идниот месец, за кога дополнително ќе биде и закажана следната седница на Економско-социјалниот совет.